Абе, ти слушаш и пет пати ти викам, не можам да дојдам, у секој момент треба да ми дојде министерот у посета, како? Па не сум ја крив што у партија нема кадар, бе. Па ја сам ли дојдов тука, од партија ме партија? Ама не ми збори такви глупости, сега молим, не сакам да разговарам на таа тема, утре ќе се разговараме. Копај, бе, ти копај. Абе, батка, бе, плескавица ми фати рука, не можам да немам душа, бе, шо да умрам, шо да правам? Море, копај, бе, ќе дојде министерот, што ќе видиме 2 метра на 2 метра дупка. Господине, се извинувам. Шефицата сега ми рече да ви кажем, има нови 65 милиони. Не сега, бе, Торко, после, бе, не сега, министерот кој ќе дојде, бегај таму, ајде. Хеј, ништо не разбрате. И кажи му таму на тие малиот, стално го грешат текстот. По 2,5 милиона викат, ќе каже 25 милиона, нека вежба таму. Добро. Ајде. Кај ме наместија мене тука? Што дремиш, море? Абе, батка, бе, нема шо да правам, бе, ќе рикнам, бе, човече. Ево, иде, копе, копе, ајде, ајде, ајде. Добар ден. Добар ден, господине министре. Е, тоа е, како што гледате, најбитната работа. Седните, господине министре, седните. Не, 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 седните. А, не, не, гости сте ви. Ма работите домаќин, седните, ја ќе клекнем, ајде. Седните, ја, нема. И што викаш? Јас се извинувам. Господине директоре, шефицата ми јави, има нови 65 милиони евра од Германија. Браво. Кажи ти, ќе се јавам за пола сат да те запишеш таму на телефон. Добро. Ете, тоа е, господин, нови инвестиции, нови инвестиции, влагаат 65 милиони евра. Како влегов како министер, еве, сега овој ми јави, од Австрија имало 80 милиона инвестиција година. Господине директоре, сега од Австрија ми праќаат инвестиција од 2,5 милиона евра. Колку? На, 25 милиона. 25 милиона, господине министре, 25 милиона евра. Значи, сами сте сведок. А момчево што копа... Лапсус лингва, бе. Не, господине, значи, ние сега работиме покрај тоа што гребеме со крупни чекори напред, почнавме и дубински. И идеме паралелно и од лева и од десна страна. Која страна ќе ни биде позгодна за влез во Европа, таму ќе влеземе. Дали ме разбирате? Како не, бе, како не? Дечки, како идете? Ова за колку минути го копаш ова? За... Па добро, господине, па еве ова јас сам една недела. Колку? Како? Па еве, мислам. Како бе, една недела, не, немој бе, абе, како бе, една недела. Па ја да му писнем сега, денеска само од тука, метро има да ископам од тука до, знаеш до каде тука? Од тука до... До Арачиново? Да. Ама Арачиново, Арачиново има метро. Да му писнем од тука, со тисучи метра сам има да ги копам, бе, море. Господине министре, извини, вака, мислам, не е ништо лично сега. Тебе тоа ти е професија, ти копаш цел живот. Ја што да правам, дипломиран економиста, немам хват, немам техника. Диплом. Кој ти е крив кога си го грешел партијата, мислим? Простак. Ма пројде, молим те, за да не кажуваме лоши зборови. Копај тука и викаш така за инвестиции. И така да. Ова и тоа.